Денеска ми е навистина важно што сме на овој настан заедно со премиерот и со вицепремиерот, на кој што шест компании македонски добија признание, затоа што навистина се општествено одговорни од една страна, но од друга страна за прв пат покренаа самостојна иницијатива каде што се прикажува дека компаниите се грижат да се избалансира работниот живот со приватниот живот, а тоа е потребно за да имаме многу поквалитетни, попродуктивни работници, но исто така и покажуваа дека тие се грижат да имаат квалитетни работни места. И токму затоа сметавме дека ние како влада, како институции ова треба да го поддржиме, да го поттикнеме и останатите компании да го прават и да покренуваат ваков тип на иницијативи. Законот за работни односи секако треба да постигне, како нов современ закон за работни односи кој што Македонија со години го немаше, една флексибилност и сигурност на работникот, што значи дека треба да ги задоволиме двете страни, и работодавачите и работниците, дека преку ваков тип на иницијативи и работниците и работодавачите се приближуваат едни кон други, имаат заеднички интерес, а тоа е подобра економија, попродуктивни работни места, поплатени работни места. Јас сум сигурна дека тоа ќе го постигнеме и токму затоа сметам дека на овој ден треба да им честитаме на сите компании кои што поведоа една ваква иницијатива. Сакам да истакнам посебно дека тоа беше самостојно и едни од други ја прифатија иницијативата, што покажува дека Македонија се развива и станува многу посолидарно општество кое што се грижи за секој граѓанин. Благодарам.